Сите крупни политички одлуки се донесоа, земја сме без отворени билатерални прашања со било кој од соседите, реформите се 100% заокружени, извештајот тоа го потврдува, земјите се позитивни, едно, не знам, 10 до 20% од говорите во Обединетите нации почнуваа и завршуваа со примерот на Преспанскиот договор, со моќта на дипломатијата, дијалогот, колку е тоа важно. Верувам, сето тоа ми е доволна причина да бидам оптимист. Јас сум оптимист, но секако треба разговори. Со Бугарија не им е лесно. Има и таму критики, зошто ова не вака, зошто другчие не било направено. Холандија и Франција не заради нас имаат своја дебата внатре со граѓаните. И тоа е легитимна дебата, која што дефинитивно ќе ја продуцира нивната конечна одлука, која што има така и другите земји, но дефинитивно сублиматот на сите информации ме прават оптимист и верувам дека ќе имаме позитивна одлука, односно чиста одлука за препорака од Европскиот совет, односно за добивање на датумот за почеток на преговорите, јасно укажување кога меѓувладина конференција да се одржи, која што и де факто значи почеток на преговорите.